Во Македонската академија на науките и уметностите се одржува меѓународен научен симпозиум на темата 60 години од завршувањето на граѓанската војна во Грција, причини и последици. Учесниците на симпозиумот дебатираат за граѓанската војна во Грција и за актуелното прашање во однос на имотите и на правата на бегалците од Егејскиот дел на Македонија. Игор Панов за ова. Воздружението Незаборав, кое што ги обединува македонците од Егејскиот дел на Македонија, кои што биле насилно протерани од своите родни огништа по граѓанската војна во Грција, ја поздравуваа државната политика на премиерот Груевски, кој за прв пат пред грчките власти го постави барањето за признавање на македонското национално малцинство во Грција и враќањето на нивните имоти. Ѓорги Доневски побара нашата држава поагресивно да го постави македонското прашање пред Обединетите нации, затоа што нивната голгота трае и по 60 години од завршувањето на кровавата епопеја на Вич, Грамос и кај Макчалан. Не може да оставиме Грција да мирува и она да не условува нас, а ние да не и поставиме услов дека има еден тежок проблем кој финансиски, ако сакате да го третираме, огромни пари се. Професорката на Филозофскиот факултет во Скопје, Виолета Ачковска, во своето излагање на тема «Незавршена војна», потенцираше дека масовното учество на македонците во граѓанската војна, кои се бореле за своите национални права, представува една од најкрвавите епизоди во долгогодишната етногеноцидна агресија, која според неа грчките власти ја спроведуваат веќе 150 години. Токму идејата на мојот реферат, насловен како незавршена војна, е да представи една незавршен етногеноцидна војна која трае век и половина и која се однесува кон физичко и духовно освојување на Македонија. Ние мислиме дека македонците од Егејскиот дел, кои се протерани за време на грчката граѓанска војна, има право да поднесат тужби против Грција. Директорот на Институтот за национална историја, професор доктор Тодор Чепреганов, рече дека граѓанската војна во основа не била македонска, туку идеолошка меѓу самите грци, во која се судриле комунизмот и капитализмот. Сведоци сме дека и до ден денеска се уште тие дилеми околу тоа дали тоа требаше да се случи, зошто се случи, како се случи, постојат и кај двете страни. На симпозиумот научници од Турција, Хрватска ќе се осврнат и на одделни аспекти од граѓанската војна, што ги третираат прашањата на положбата на децата бегалци во Хрватска во времето на резолуцијата на Информбирото од 1948 година, како и геополитичкиот однос на големите сили за време на граѓанската војна во Грција. Создавањето на букварот на македонски јазик во Егејскиот дел на Македонија говори за историскиот факт дека македонците на овие простори обстојувале со столетија како компактно национално малцинство. По тој повод се одржа свечена академија што организира Институтот за македонски јазик и Друштвото за македонско-грчко пријателство. Првиот буквар на македонски јазик, од кој што учеле македонските ученици во Костурско и Воденско пред 65 години, го здогледал денот во ослободените територии. Букварот на 50 страници го создал познатиот учител Леко Ивановски, а бил отпечатен на латинично писмо со костурски диалект на македонски јазик. Во околу 100 села во Егејскиот дел биле отворени народни училишта, кои функционирале во периодот од август 44 до почетокот на граѓанската војна во 45. Во нив македонските деца од букварот учеле за основите на македонскиот јазик и за историјата. Како што истакна доктор Лилијана Макариоска, букварот е сведоштво за македонскиот обстој во Егејскиот дел на Македонија. Говорите во Егејскиот дел на Македонија представуваат нераскинлив дел од македонската јазична територија. Познато е дека границите на диалектната територија на еден јазик честопати не се совпаѓаат со државните граници. Токму поради тоа несомнено и диалектната диференцијација на македонскиот јазик не се определува непосредно според државната граница. Македонските говори на егејскиот диалект се нераскинлив дел од македонската јазична територија, па затоа тие научно се обработени во македонскиот диалектолошки атлас. На букварот му предходило отпечатување на абецедарот на македонски јазик, издаден од грчките власти во 1925 година, кој што никогаш и не бил дозволен да се употребува во наставата во основните училишта.